На минус 18 веќе неколку утра децата заминуваат на училиште. За сега таму ги дочекуваат релативно топли училници. Вака ќе биде уште некој ден. Од следната недела, температурите ќе се зголемат за неколку степени, но училиштата, доколку не ги добијат парите од Министерството, ќе немаат како да го затоплуваат просторот. Имаат потешкоти да се снабдуваат со горива. Некои школи имаат за 4-5 дена уште горива, некои може би една недела. Школите не може да се снабдуваат со доволна количина на нафта затоа што немаат пари. Парите кои се предвидени со блок дотации за нафта по школите, тие не стигнат на време. Ете денес сме 14 декември, а уште не легнале средствата за месец ноември. И ова ја отежнува состојбата. Ние стравуваме дека може да се случи како и лани, што владата им ги скрати некои 20 милиони денари на школите, значи за месец 12 2011 не ги пушти средствата, значи ги украдуваат тие средства, а законски е до 22 декември и за декември да ги пушта средствата. Значи ние сега стравуваме, може да се случи како што се случи и лани. Затоа училиштата имаат проблеми со снабдување со нафта, од тие што ги снабдуваат училиштата, односно училиштата кои имаат договор, односно вклучуваат договори со некоја компанија за снабдување со нафта, тие сакаат однапред парите да ги имаат, односно да легнат во нивните жиросмети. Халими вели дека доколку не се обезбедат парите, дистрибутерите нема да доставуваат нафта, што пак ќе значи принудно прекинување на наставата. Ние немаме до сега некоја пријава од училиштата дека имаат потреба за скатување на часови. Ако тоа се бара и гледаме дека се е оправдано, тогаш можеме тоа да го одобриме. Но ќе видиме, значи ние ќе постапиме според условите, како ќе видат. Знаете, превчера школите не работат затоа што состојбата беше многу лоша. По вака продолжи со ниски температури, ќе бидеме приморани и да го допремо. Утре, иако е сабота, училиштата ќе работат. Треба да ги надоместат пропуштените часови од средата, кога заради снежните врнежи, локалната самуправа на Тетово донесе одлука да ја прекине наставата на која не можеа да дојдат повеќето ученици и наставници од Рицко-планинските села.